Во рамки на проектот, деловниот екосистем како интегриран систем, во кој како проектен партнер се јавува Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а се имплементира преку програмата за меѓугранична соработка меѓу Македонија и Грција, денес се организира тркалезна маса. На оваа тркалезна маса присуствуваат претставници од академијата и бизнис секторот, кои разменуваат нивни сопствени идеи, предлози во врска со прашањето за премостување на јазот кој постои на пазарот на труд помеѓу квалификациите на младите дипломирани, како и останати невработени лица, и потребите на бизнис секторот. Овој пул на експерти всушност обезбедува континуирана поддршка во текот на целото времетраење на проектот на младите заради трансформација на нивните идеи во конкретен бизнис, меѓутоа и на бизнис секторот за примена на иновативни алатки и практики во секојдневното работење. А овој проект има за цел на крајот креирање на еден интегриран екосистем базиран на знаење, кој ќе може да одговори на современите предизвици и трендови. И во тек на денешната тркалезна маса ќе учествуваат професори од Економскиот факултет од Штип и од Економскиот институт и луѓе кои што доаѓаат од праксата, односно од бизнис секторот. Се надам дека денешната дебата и она што ќе биде кажано на тркалезната маса ќе допринесе да се помогне на самиот проект од наша страна во однос на пронаоѓање на алатки кои што ќе се користат за надминување на тој јаз во знаењата и вештините на студентите кои што завршуваат на самите факултети, меѓутоа, како што спомна и деканката, и веќе оние кои што се дипломирани, а сѐ уште се невработени. Секако дека динамиката на самиот бизнис сектор налага да и факултетите се прилагодуваат кон тие вештини и знаења и со тоа се намалува јазот на тие знаења и со тоа би биле спремни сите кандидати и кадри кои што завршуваат на самите факултети да можат да веднаш одговорат на поставените цели и задачи на работните места во самите бизниси.